Во Собранието на Република Северна Македонија започната е амандманската расправа за ребалансот на буџетот. Владата предложи четврт сет на мерки со цел справување со последиците од пандемијата, мерки за заштита на работни места, за обезбедување на ликвидност на државната каса, како и сервисирање на најприоритетните обврски. Овој сет на мерки се состои од три столба. Граѓаните, односно социјалниот сегмент, што се однесува на граѓаните и нивниот стандард за соочување со овој период, приватниот сектор и фискална и финансиска стабилност воопшто во економијата, вклучувајќи ја и финансиската стабилност на општините. Таргетираните мерки, кои се дел од четвртиот пакет мерки, ќе го амортизираат ударот врз домашните погодени компании преку стимулирање на приватната потрошувачка и поддршка на приватниот сектор, односно економската активност и работните места. Целта на оваа влада, предводена од СДСМ, е со ребалансот на буџетот да се обезбедат средства за надминување на неповолните текови предизвикани од COVID-19 кризата. Оттаму, несериозно и популистички изгледаат голем број од амандманите поднесени од опозицијската ВМРО-ДПМН. Меѓу нив и моите колешки од Битола, кои предпоставувам, во деновите што следат ќе сакаат да ја замајуваат јавноста дека владачкото мнозинство, предводено од СДСМ во Собранието, не сака да издвои пари за проекти за Битола, како што се детското одморалиште, нов старски дом, автопат Велес Битола, инфективното одделение, повеќе пари за образованието и друго. Сакам да подсетам дека дел од овие проекти се веќе содржани во програмата на СДСМ, која доби доверба од граѓаните и истите ќе бидат реализирани со определена динамика. Затоа, нема потреба некој друг да се грижи за нивна реализација или уште полошо, да собира поени во ек на пандемија, предлагајќи ги во расправата за ребалансот, кој, како што реков, има сосема поинаква цел и намена. Јас се надевам дека согласно новите околности во кои живееме, како пратеници во Собранието на Република Северна Македонија, овој пат сите ќе пораснеме, ќе бидеме на висина на задачата и ќе покажеме заедништво во борбата со ковид пандемијата, наместо слепо да следиме партиски насоки и да ловиме политички поени во кризна состојба.